Ти му се фатиш клем по еден ти на нигекс. Танцаш да ти се извина, меве, брат. Поздрав, фамилио! Јас сум Никикс, добро да овте во ново видео. Прво поздрав до овој човек, како саш и ти да се поздравам само на коментари со хештег Никиксем, најако фамилио во Охрид, ај по широко. Значи, денеска шо прајме. Иначе, пред се... Пред да започнеме со цело видео и свето, сакам прво да ве замолам на сите да се сабскрајбите на каналов, да ошерате каналов, за уште отприлика 20 дена стигаме до третата година на овој канал и буквално многу, ама многу ќе ми значи ако за тие 3 години стигнеме до 10.000 субој. Денеска шо правиме? Денеска, значи ќе ги читаме коментарите ваши што му ги поставувавте на тој Србинот и да видиме вие на кој начин мене ми имате поддржувано, зошто ми имате поддржувано и како ми имате поддржувано. Така, да, пред се 400 дислајкој му имаме набучено, иначе јас стварно некев да му рокам дислајкој едно друго, заради тоа што стварно тоа не ме интересира едно друго, ама вие си ја знаете вашата работа, шо треба ти и ека три. Така да фала ви многу стварно. Мене ме храни тоа што јас му имам на рокано него 400 дизлайкови, току мене ме храни то како вие мене ми имате поддржано. Фала ви на сите што имате пишано хейт коментари за споредба со него, да видите дека сме ние најак, најака фамилија во Србија и пошироко. Прв коментар, на кој има 50 лайкови, буквално е 50 лайкови. Дете, оди научи таблица за множење, па после тоа прави дис и на бака прасе, ако сакаш. Значи, тоа решавање чисто. Втор, кој ще имат скоро 60 лайкови. Кринч МКМКМК, као знаменци на Македонија. Значи, тоа баш си имат согласено дека е ово кринч. Аз не сум батал крив овде. Дете, ти можеш само вода да му носиш на Никикс. Буквално, она. Јас ова го правив само за контент, не сам стварно да настане никоја драма, едно друго. Ова не можам јас да го кажам никако драма, така да едноставно кажано, ова е само зесање од моја страна, а тој како и шо кажви тука. Иначе, на стори имаше напишено као ово типо на вчера бевме пести во трендинг за, она, отприлика еден сад бевме пести во трендинг, ало, она, минаше дома да прсна во смејање. Пести во трендинг, ка ти не можеш да влезеш во трендинг, дур немаш 10.000 субој, на кој лажиш? На кој лажиш? Ама тој негов поздрав, воп, не се заборава, така, воп, готово, само она на прзинка, дънг, толку. На неги се, му кажваш за спота твоја в невреди ни една нула, брате, ти си пропалица невидена. Мене да ми го кажи тоа некој. Аз ке се убијам. Аз би се убил, бато. Стварно са, ајде ке, вак, значи, косава малца се почеше, заради тоа што стварно ми е онакви. Стварно, ајде, реков, баш очеквев нешто јако, заради тоа што кажуват, као, знаеш, едно друго. Ем, украден текст, половина, скоро цел текст е украден. Спот нула, ништо немаш. Флоу, текст. Значи, цвето е нула, чиста нула. Батице, јас кога ти кажам дека е нула. Неги за сто пати подобар од тебе. Така е, сестро, кажи му, кажи. Бегај ме, неги се најак, не можеш на неги се... Мрш, танцаш да ти се извинам. Немој да не мешаш македонците, ти ебам гробо српски. Добро, са, јас ова не го кажувам, јас само ги читам коментари. Ба, не речите после ова лага, ти читаш едно друго. Мада, јас не хейтам никаква Србија едно друго, кој тој што направи као с Македонија вагва, цела Македонија сцена, ова е она, 300 глупости, јас то не го кажувам, јас само читам коментар. Му се фатиш клем по еден ти на Никикс. То, сестро, то! Како што би рекол Никикс, која ќе зборам јас? Ајде, тишина! Можам да кажам едно најаките коментари. Копиран цел текст, майкен си, клинац, дистрак, попушиш курац, хештег Никиксвем. Боп! Значи тоа е некој од поздрав. Но хейт лоше, овој братов, значи ти Срби не се гледат. Вално на му кажи чисто, без никаков хейт му кажи така лошо, стварно е лошо, а не можеш да речеш како добро. Абе дете, не знаеш кај тераш дисрек ќе правиш на неги ксов мори тешко на мајка дишат радела клоша реден мочко. Значи тоа е најаке. Најаке сте, жими се најаке сте на. Не очекувај стварно дека ќе ојте и да ванкате да му дислайкате. Брате, нисмо били браќа пред 29 години кога се распала Југославија, сад ти понижаваш мака да знаеш шта си ти еден неписмен човек. Океј, значи там поќе, значи му кажа дека е неписмен, јас мислам дека е доста за еден да извреѓа. Сваѓа са говнетом, јас са говнетом сам упетлен. На снимател му се види прст. Прво погледај па после прикачи на YouTube. Буквално, на, буквално каков овој текст од цена нула. Пратете, текстов стварно е океј. После тоа што го слушав од Mike MC, текстов е она баш лунница текст. Што е пантаво? Зависи ти како ќе го кажеш. Сега на пример, кога ќе кажеш као Ник X, нема толку смисла, ама кога ќе кажеш као Ник X,
се сваќа дека е баш толку ово типа на Ник Икс, сваќате се зборови за Ник Икс. Ако ќе го кажеш како Ник Икс, моите се свати многу погрешно. Значи истото беше и со него, како типа на заговнето ма папа раба и го кажува ти цел текст, го греши ти нешто и флоу и све греши и не се разбира ништо и јас го сватив многу погрешно текстот. Ха, а лово кида као твоја кева на мом кревету. Значи то овај го зезнал за три века, го пуштил по бурек. Килтрек да не те направи мусака. И то што си го пишувал текстот на ВЦ Шолја додека си се израл, себе си ве гомно едно. Буквално, она беше дистрек на него. Не дистрек на мене. Така, тоест дистрек на нигих своем на мене. Значи немој на нас. Немој на нас да налетате енклошер, дошол као боп, бам, поздрави некој прајкем. Немој батица така, хештег ник се, значи најаки се. Пред да започнеме со цело видео и свето, сакам прво да ве замолам на сите да се сабскрајбите на каналов, да ошерате каналов, за уште отприлика 20 дена стигаме до третата година на овој канал и буквално многу, ама многу ќе ми значи ако за тие 3 години стигнеме до 10.000 субој. Според текстов имаш 2, ама то монти да се проценит, мојти да се проценит. Според текстов имаш 0 и 1 9. Значи до на негов поздрав. Да си во Америка би те избркали од држава. Буквално. Ова е објасна за не за 3 века, за 69 века. Ова е објасна батица како се живи. 162 дислайкој пред еден ден, а моментално има 400 дислайкој. Јас не кам ништо тука да зборувам. Можеш вода да му носиш на Никс. Поштено чекаме на вода. Ке дочекам. Ово лошо као ти. Значи јас ништо не зборувам, буквално вие го решавате и за мен. Не може на македонце бреселјачино МК. Е вака, искрено не се надевам дека толку ќе фатима се поддржуваме. Зошто зради тоа што стварно као на нонстоп сме некој хейтерска страна, и стварно тоа не е буквално на нонстоп се хейтаме. Искрено, бидеме нонстоп се хейтаме и буквално си реков као, знаете, она 10 души ќе појат ќе му напишат коментар кој обично, ама буквално секој петти коментар беше као не можеш на Никс и на Македонија, не можеш на Македонија, не можеш на македонците. Буквално на немој брат, немој. Са дали сваќа да види дека не може на нас. Зашто вреќаш ништо ти ние урадио и да знаеш да е 100 пута болј од тебе. Прај драма со Никс, а не со македонците. Немаш против Никс и македонци на 0-1. Дечко, колку години имаш искрено да прашам? Па јас би рекол дека има 2 години. Сеа полни во трета година влегви, така да разберете се вие. Оди бе, не знаеш да зборуваш, ти ќе праиш дистрек на Никс, хештег Никс. Јај, јас не можам овде да дополнувам нешто. Јас не можам овде нешто да дополнам заради тоа што вие сами му имате објаснат. Ти си македонец, само снимаш на српски за прегледи си ја продаде државата за пари и прегледи. Ова, не знам дали е вистина, ама од едно 5-6 души слушнав стварно дека е ова. Значи, ца не знам баш дали е то вистина. Може да е цела вистина ова, вистина она као може да е од Македонија, ама не би рекол дека од Македонија, би рекол дека од Србија заради тоа што го видов кај него на Инстаграм, као во типот на сликите све Срби, мислам дека се. Македонија руши така пуши. Ова е најак. Та спот 0 едит 0 цела песна 0 кринч плюс ој попрај си ги зави на конски мајмун лешпар хештег ни ги свена Србија, а во најака Србија и пошироко. Пред 55 секунди овој пуштене. Ау, ти му правиш дистрек на македонец, пази се. Македонец не прави дистрек, македонец прави ентерек. Многу леташ високо, пази да не ти се застрела некој македонец. Заграда Никс. Браво, сестро, овде му објасна. Де, молим те, гори дистрек, нисам чула у животе, значи фујчина. Шо е најак овде ми дават тој реклама, сега, јас не му давам него реклама. Посега го јас ќе останувам истиот, јас буквално ќе останувам со истиот, прегледи се, надевам, може ти појке, може ти полноце, ништо чудно. Сабскрајбите се, станите Никсвем, најака фамилија во Охрид, ај пошироко, а ние се гледаме во следно видео. Рапапа, па и рапа.